Факт е дека момците од Трио Джентлмен за кратко време се наметнаа на публиката со нивните вокални способности, пред кои никој не останува рамнодушен. Овие тројца мускетари функционираат заедно веќе неколку години, а нивната професија наложува тие повеќе време да поминуваат заедно, отколку се нивните семејства и пријатели. Но колку навистина добро се познаваат тројцата джентлмени, ќе дознаете веднаш. Јас Милано, Дарко Рим, Кристијан Скопје. Мене омилен град ми е Рим, на Дејан Белград, на Кристијан Скопје. Мене Скопје, Дејан Радовиш, Дарко Кучко. Јас Мусака, Дарко Шарска Плескавица, Кристијан некој бифтек така. Мене омилено јадење ми е баница или се што е месено домашно. На Кристијан омилено јадење му е ребро на скара, на Дејан веројатно некој шпагети или зеленчук. Омилено јадење, мене ребро во фурна, на Дарко пица, на Дејан морска храна. Јас жолта, Дарко плава, Кристијан портокалова. Мене омилена боја ми е црвена, на Дејан некоја пембе или окер, на Кристијан бела. Мене црвено-жолта, таа е една боја. На Дарко црвено-жолта, тоа е една боја, и на Дејан црвено-жолта, тоа е една боја. Јас 42, Дарко 42, Кристијан 42-3. Јас 42, Кристијан 43, Дејан 42. Штом ноќта помине, го црнудов јас, Дарко... Па може и истата, што многите помине. Кристијан, молитва. Мене омилена песна ми е Осамени мажи на пух, или Омини соли. На Дејан омилена песна Ноќ ми те дугуе, на Кристијан Неделја. Мене немој веќе да ме чекаш, Трио Джентлмен. На Дејан немој веќе да ме чекаш и на Дарко немој веќе да ме чекаш. Јас возење бесно. Дарко готвење, Кристијан менаџирење. Скриен талент, веројатно некој мајстор, хаос мајстор. Дејан автомеханичар, Кристијан нема скриени таленти. Скриен талент, јас сум за мене фудбалер, скриен фудбалер сум. И на Дарко е скриен аранжер. А на Дејан е скриен текстописец. Владко Лозановски, јас. Дарко Владко Лозановски, Кристијан Владко Лозановски. Мене Владко Лозановски, на Кристијан Владко Лозановски, на Дејан Владко Лозановски. Мене Владко Лозановски, на Дејан Владко Лозановски и на Дарко Владко Лозановски.